Дојранските издавачи на апартмани се едуцираат како да водат безбеден туризам во услови на пандемија. Денеска имаше обука на сопствениците на локалните туристички капацитети, кои што ги одржаа лекари, членови на Комисијата за заразни болести, со цел да се спречи ширење на вирусот низ туристичките места. Градоначалникот Ангов вели дека сезоната е веќе почната, а градот е полн со гости. Па и во услови на пандемија COVID-19, сезоната почна да се одвива во најдобар ред. Единствено е тоа што не плаши и што мислиме дека може да ни донесе многу проблеми. Гледате дека се наоѓаме точно на градската плажа, веќе сезоната е отпочната. Одма по отпочнувањето на реализацијата на ваучерите има огромен интерес, веќе туристичките капацитети имаме најави дека се преполни до август, до крајот на август, одредени капацитети се исполнети и до средината на септември, така што тенденцијата на резервација на тие капацитети продолжува. Локалното население вели дека сите полека се прилагодуваат на новите услови за туризам, иако има доста непочитување на мерките. Најмногу гости очекуваат околу Илинден, кога сезоната е во полнек. Да, па има секаков народ, во народот се има и почитување, непочитување, али веќината, знаеш ли какви сме Балканците, малку подручие. Не сме многу принципиелни во таа работа, а за сезоната најмногу изразува Свети Илија, 2 август, ден Илинден, нели? И он доминира реонот Струмичко-Радовишки, југоисточни дел на Македонија, најмногу си го сака Дојран, пошто одговара на финансии, одговара на клима. Дојранската локална власт ангажира и редари кои ги потсетуваат посетителите да не се групираат. Во моментов, ова туристичко место има десетина активни случаи на коронавирус.